27 дела работени во акрил на платно, изложени во фоајето на Домот на културата „Тоша Арсов“ во Виница, кој воедно е и организатор на изложбата. Делата се на Олга Панкина, русинка со македонско срце и душа. Во Македонија живее само 3 години, но земјата и е непресушен извор на инспирација за творење во различни области. Олга е преведувач, македонист, филолог, стручњак за словенски јазици и литература. Импресионирана од поезијата на Блаже Конески, има создадено циклус слики под наслов „Везилка“, како дел од нејзиното сликарско творештво работено во последните 3 години. Осврт кон творештвото на Олга даде русинот Игор Егоров, редовен професор по сликарство на Универзитетот „Гоце Делчев“. За значењето на Олга во градењето на македонско-руската соработка зборуваше виничанецот Драган Јањатов, поранешен дипломатски претставник на Македонија во Русија. Таа во Москва го има основано Македонскиот центар за културна соработка. Има преведено голем број книги од македонски на руски јазик, за што е наградувана со наградите „Блаже Конески“ на МАНУ и „Златно перо“ на Друштвото на преведувачи на Македонија. Изложбата во Виница се реализира со поддршка на Министерството за култура и ќе биде отворена десетина дена.